Истражувачкиот тим на Светската здравствена организација кој во четврто ќе пристигне во Кина, нема да има задача да вперува прсти да обвинува, туку научниците ќе имаат задача да го посетат Вухан, местото на првото големо ширење на коронавирусот и да разговараат со кинеските научници кои работат на COVID-19, наведе СЗО. Експертите на СЗО додаваат дека нивното внимание првенствено ќе биде насочено кон анализа на настаните за време на кој вирусот се пренесувал од животни на луѓе, а не на тоа што го бара американскиот председател Доналд Трамп и неговите сојузници. Официјален Пекинг да се обвини за пандемијата на коронавирусот, пренесуваат британските медиуми. Министерството за здравство на Црна Гора одлучи да дозволи влез во Црна Гора од денес без задолжително тестирање на коронавирус, изјави министерката Јелена Бојовик. Бојовик на пресконференцијата рече дека епидемиолошката состојба во Црна Гора е подобра денес и дека во овој момент 57,3% од болничкиот капацитет е исполнет со ковид пациенти, а дека тој процент порано бил 67%. Не можем да го објавам точниот датум на пристигнување на вакцините затоа што секој ден водиме преговори. Очекуваме подетални информации од 10 до 15 дена. На крајот на јануари мислам дека вакцините треба да пристигнат во Црна Гора, истакна министерката Јелена. Председателот на Португалија Марсело Ребело де Соуза е позитивен на коронавирусот, но засега не покажува никакви симптоми, соопшти неговиот кабинет. Тој е во карантин од минатата недела по контакт со член на неговиот кабинет кој бил заразен со вирусот, пренесува Ројтерс. Де Соуза ќе се обиде да го освои вториот мандат на председателските избори на 24 јануари.